Сирија случување имаше околу македонската ракометна репрезентација во зимината 2016-та. Вие и на тому сте лидерот и столбот околу кого се движи све во репрезентацијата. Како гледате на нашиот национален состав во пресрет на светското првенство? Па видите, очигледно дека тоа е процес, тој процес сегде владае трендот во светот на подмладување, еве ние почнуваме, но меѓутоа треба да се знае дека кога се подмладува репрезентација, треба да се има одредени искусни играчи кои што ќе ги водат тие млади дечки. Ако се навратам назад во историјата од која самостојна Македонија во ракомет, мислам дека ние кои доаѓавме на сцена као младински репрезентативци и веќе чукавме на вратата на репрезентација, точно таа работа ја немавме. Значи старата генерација, начело со Пепи Манаскови, наставно кој се откажа сите одеднаш и ние изгубивме. Тука имаше еден период каде што од 2002 до 2009 година не успеавме да се пласираме на големо преварување. Тој вакуум многу не кошта, затоа што не бевме на светска сцена, немавме тој континуитет. Сега тука треба да се биде паметен, еве полека надоаѓаат млади квалитетни ракометари кои треба да им се даде и им даваме подршка. Значи тие се докажани квалитетни, меѓутоа ова е големо искуство за нив. Сигурен сум дека ќе бидат од голема помош за нас поискусните, еден така спој на младост и искуство. Ќе пробаме заеднички да направиме еден добар резултат и да презентираме во најдобро светло нашата држава. Сигурна сум дека со вашето искуство и знаење и познавање на ракометот и на репрезентативниот ракомет имате конкретна проекција што ќе постигне оваа репрезентација на ова светско првенство. Конкретна проекција, а никогаш не можеш да предвидиш некој работи, значи ова се такво надпреварување, такви надпревари кои што можете се одлучуваат во последните минути и во последните секунди. Ние сега за сега одработивме квалитетно, одработивме чесно, бевме вредни. Како никогаш до сега, се надевам дека ќе и заслужиме спортската среќа која е необходна во вакви надпревари. Мене лично ми се допаѓа атмосферата во репрезентација, иако искуството само кажува дека таа споро се прави, а брзо се руши како атмосфера. Само еден мал сегмент од играта или еден несреќен пораз може да ја пореме таа атмосфера. Меѓутоа, ете, заедно сме, начело имаме еден искусен стратег кој што поготово на репрезентативен план има многу искуство, значи доаѓано до големи работи, до типот на златни медали, сребрени и бронзени медали, и се надевам дека тука сме во преднос психолошки. Сигурно сум дека ќе делуваме многу подобро него во минатото, но квалитетот е огромен на ова светско првенство, значи не треба ни една репрезентација се потсеви, па дури и Ангола која што ја гледавме, и стварно што и да се случи утре со Тунис, ние нема да ја подцениме Ангола, напротив, ќе ја почитуваме како и секоја друга селекција. И така, еве, малце на позитивна трема и во исчекување го очекуваме стартот на ова светско првенство, затоа што се подготвувавме долго и ете, посакуваме, еве, ќе бидам реален, лично посакувам и ние сите да стартуваме добро, затоа што може би, ете, да не си набиваме притисок дека тие два бода многу ќе ни значат во понатамошниот дел од светското првенство. Согласувате ли со оние проценки дека Тунис и Ангола се можеби да не бидат клучни и дека ако завршиме таму работата, дека веќе сега ќе можеме да бидеме помирни? Лајво, но? Лајво. Па не се согласувам, видете, што и да се случи утре, иако посакуваме многу победа, треба да останеме фокусирани и да знаеме што сакаме. Може све да се случи во ова наша група. Сакаме да дојдеме, да поминеме група, сакаме спремни тоа осми на финале да го чекаме и да дадеме максимум, доколку се може, меѓутоа да одиме чекор по чекор, да не подценуваме никако. Имаме и искуство каде што сме почнувале со победа, па сме завршувале лошо, и обратно каде што сме почнувале со пораз и сме завршувале лошо. Сето тоа искуство ние ќе го презентираме на овие помлади играчи и се надевам така со заедничка соработка ќе ја презентираме нашата држава во најдобро модно светло, да нашите навијачи кои што го сакат спортот бидат задоволни. Знам, сигурен сум дека ќе навиваат, ќе испремни сме на тоа. Знам дека во текот на правенството ќе има и добри и лоши работи, но на крајот ќе каже што све сме направиле и дали добро сме, дали сме ги исполнили нашите и нивните очекувања.